Пред година дена и добив прилика да станам представник на Авон, се зачинив, ми влечеше тоа што имаме свој попусти и сме во можност да ги пробаме производите пред тие да се пласират. Најпрво од се ми носи заработка, значи освен тоа што работам, имам плюс заработка, значи тоа се плюс пари што многу влијаат на животот. Друга работа е тоа што во Авон се сретнуваат многу производи што се корисни за убавината и што секојдневно доаѓам во поголем контакт со повеќе луѓе, значи ширам познанства, пријателства. Во моето секојдневно се вклупа со тоа што секој ден ќе користам производите, како што напоменав за парфемите, значи секој ден на работа парфем и кој како по мене, онака, убаво се чувствам кога ќе ме праша што користиш и тука одма се пласираат производите. Тоа што го сакам во врска со Авон е тоа што веќе е моје секојдневие, значи буквално имам тема на разговор кога и да седнам, со кој да седнам, за разлика дали ми се пријатели или не. Никогаш нема да престане разговорот, секогаш има за што да се разговара. И моите корисници се најзадоволни од тоа што добиваат подароци, значи за секоја нарачка, со тоа што имаат можност да дојдат до тестерче, значи да пробаат нешто пред да се нарача. Работењето со Авон ми овозможува поголема заработка. Значи пред извесен период бев на едно патување, каде што парите кои што ги заработив преку Авон ми помогна за повеќе да уживам, повеќе да шетам. Се чувствувам како млада и успешна, затоа што сепак имам 21 година, веќе работам и заработувам и не зависам од никој. Тоа за мене е успех.